Fashion Revolution е движење кое што е поддржано од повеќе од 100 земји од светот, каде што се бориме за заштита на околината и права на работниците. Моето име е Ева Заразанкова, јас сум дипломиран економист, исто така имам завршено Академија за дизајн на Интернационалниот институт кај Иза Цурих. Тука секој граѓанин може да си остави нешто свое, што веќе не е емотивно врзан за тоа парче облека, или пак му е мало или големо, и да си замени со некое друго, кое што, нели, секој ќе си најде нов сопственик и тоа парче ќе му се продолжи векот. Луѓето купуваат од навика, меѓутоа има многу секонд-хенд продавници каде што може и таму да си ги заменат своите облеки. Мислам дека исто така е подобро да се купи едно парче, ама вредно. Најбитно е размената, затоа што не се употребува нешто друго што ќе ја загади околината, него на старото парче му се дава нов живот. Исто така е добра опција да се преработи парчето, односно на некоја блуза, ако имате некоја дупка, па да си сошиете или да си извезете нешто или да додадете некое парче од друга облека. Пораката до младите е да изградат свој стил, да не бидат жртви на маркетингот на fast fashion индустријата, затоа што во моментов битен фактор е тоа што порано имало две модни сезони, пролет, лето и есен, зима, а сега се 52 колекции се прават во годината. Тоа е, секоја недела се вади нова колекција. Тоа го наметнува маркетингот на fast fashion индустријата и ве тера повеќе да купуват. До институциите да ги поддржуваат младите дизајнери, да се грижат за работниците, односно да се направат добри услови за работа на работниците и да се обезбедени сите права нивни.